За продолжениот викенд речиси не остана живо пиле во градовите од истокот. Голем дел од овдешните жители славеа во странство. Стандардно, значи, најголем интерес од штипјани има за во Бугарија, за посета на спа центрите во Банско. А освен Банско, значи, зголемена е продажбата и за другите места, како што е Боровец, Сандански и Велинград. Освен Бугарија, атрактивни беа и Црна Гора и Романија. Да, има, значи, имаме организирана посета на Острушкиот манастир, тоа е со едно ноќевање, со две ноќевања во Букурешт, тоа беше Дракула тура со посета на дворецот на Дракула во Бран, како и кралскиот дворец Пелеш. Праксата покажува дека нашиот народ ги менува навиките, па наместо пред телевизор и во фотеља, секој слободен ден го минува на патување. Годинава повеќето од празниците не беа на наша страна, па по еден слободен ден имавме во средината на неделата. Ова е еден од ретките празници кои дозволува три слободни денови. Тоа, но и примамливите понуди за не толку многу пари да се помине убав викенд, се причина за големиот интерес за викендување. Во текот на денешниот ден сите ќе се приберат дома, зашто утрешниот ден е работен за сите. Следниот неработен ден ќе го чекаме дури за 8 декември, но тој се паѓа во четврток, па шансите за патување ќе им бидат ускратени на многумина, со исклучок на некои административци кои веќе имаат големо искуство на поврзување на неработниот четврток со работниот петок со ден од одморот.